Денешново видео е многу специјално. Не знам дали го прочитавте насловот на видеото, но денес е 6 јули, 1000. Не, чекај. Денес е 6 јули, не бе, зошто 1000? Oh my God. Денес е 6 јули 2021 година, односно денот кога јас достигнав 200.000 на TikTok. Како? Не ми е јасно сѐ уште како. Уау! Фала ви! Навистина сум многу среќен. Така да, зедов некои работи кои што мислам дека би биле интересни за специјал нешто да направам, така да би сакал да ви покажам. И ова ќе биде како behind the scenes на она видео кое што ќе го снимам за на TikTok, така да ако не ме следите на TikTok, што правите? Ајде сега да ви покажам што купив. Еве, купив вакви 200к балончиња. Сакав да зедам од оние најголемите, но не можев да најдам, така да зедов средни. Али мислам дека би изгледале супер и овие во видеото. Зедов и вакви други балончиња, као нешто за декорација да ставам. I don't know, не ме прашувајте, не знам ни јас. И сега најглавното од сѐ кое што ќе ми треба за видеото е ова! Конфети. Не знам како ќе го исчистам подоцна мојот под во соба, али ете, ова. Океј, се мислев каде би можел да ги поставам овие и мислам вака некако овде, као да биде 200к, али не сум сигурен. Сепак ќе пробам, ќе видиме како тоа би изгледало. Така да, yeah, сега е време да ги надуваме овие. Не се ниту мали, баш се големи, така да ќе користам цевка, обично не користам цевки, пошто, знаете, штетно е за околината и сѐ тоа, али не можам никако друго како да ги надујам овие, така да, sorry. Океј, за ова ќе треба време. Еве ви еден таймлапс од мене како дувам балони. Еве со што располагам, мислам дека супер изгледаат бројките, така да и доста големи се, не се, знаеш, мали. И овде имам други балончиња. Сега ќе снимаме, уствари не, треба да ги залепам прво овде, не знам како ќе го направам тоа, али мора некако да ги залепам. Имаме проблем. Гледате овие сите? Овие бројки сигурно дека нема да ги залепам со ова. Дури празно е, нема. Така да ќе идам до... Браво, ми падна. Така да ќе идам да купам сега трака за да можеме да ги залепиме. Мислев дека има дома, али немало, така да. Yeah. Купив, али многу е жешко, многу, многу, многу е жешко, али вреди да искочам за да купам, така да. Јеј! Резултати од видеото. Еве, каде снимав, видете што направив буквално. OMG. Не знам како ова ќе го исчистам. Браво. Браво! И сега ќе идам да се сликам малку со балончињава. Така да ќе видиме што ќе правам. Не знам, ова е за никаде. Јеј! Како да го исчистам ова? Како? Help! Исчистив малку од малку, така да ми остана уште да осисам со правосмукалка, само што немам време, бидејќи ќе идам на теретана, така да тоа ќе го направиме подоцна, а јас ќе ве носам со мене на теретана. Јеј, ќе се потрудам да снимам нешто, пошто тешко е ако има луѓе. Имам на носот оние светки. Ќе биде интересно, валда. Ајде, чао! Хеј. Дали заборавив дека го снимам ова видео? Да. Дали го доснимувам после три недели? Да. Заборавив дека постои YouTube. Не сум активен на социјалните мрежи и овој пат немам изговор. Не сум активен, тоа е. Али, барем кога постирам, ќе се трудам да биде најдобро што е можно и најквалитетно. И најкринж, секако. Шала на страна, сакав да ви кажам дека заборавив да снимам аутро, односно краен дел на видеото, така што сега сакам да го доснимам. Јеј, знам дека на YouTube си го сменив цел контент, али ви снимав многу клипови, влогови, така нешто. Планирам да снимам повеќе лајфстајл влогови, интересни ствари, секако ќе има и такви видеа каде што седам, каде што реагирам, каде што не знам што правам, некој челендж можеби, али генерално си го променив контентот. Се надам дека ви се допаѓа. Воглавно сакам вака да ви се заблагодарам. Фала ви премногу за 200.000 на TikTok. Наискрено не ми се верува дека толку луѓе кликнале follow. Толку луѓе помислиле да ме заследат. Чудно е, навистина, и многу сум среќен за тоа. Едвај чекам да видам што ни нуди иднината, едвај чекам да видам какви ствари ќе вадам на YouTube, на TikTok. Многу ми е мило што се дружиме веќе повеќе од три години, мислам. Три? Две? А? Сега не знам колку време се дружиме, валда три години. Треба да проверам. Генерално, многу сум ви благодарен и фала ви за секоја можна прилика, шанса и отворена нова врата, само чисто поради вас. И се надевам дека ќе ме дружите до крај на мојот живот. Тун, тун, тун. Јас никогаш нема да умрам. Ха-ха, ве лажам! Уште еднаш фала ви и ве сакам сите најмногу и доста ве замарам. Одете сега, гледајте TikTok видеа или вртете на Instagram или гледајте некој друг јутубер. Доста со мене се замаравте. Чао! Тоа беше сестра ми.